Меѓународен ветинг наспроти уставен амандман за да не застаруваат делата за политичка корупција. Ова се предлозите на ДУИ и на вреди деновива околу кои ги судрија копијата. Од друга страна пак ВМРО ДПМН вели дека борбата со корупцијата треба да се спроведе врз основа на актуелните законски решенија. Каде гледате ли искрена заложба за борба против корупцијата и кој е исправниот пат? Треба да имаме конкретен план и стратегија, не само да се флертува со идеи дека ќе направиме некаков ветинг или уставни амандмани или било кое решение кое што звучи многу примамливо и привлечно, меѓутоа прашање е колку би било ефикасно. Кога станува збор за ветингот, веќе некое време разговараме и нашите ставови се познати на таа тема, дека е многу тешко да се види како тој би направил повеќе добро отколку што би направил повеќе штета, особено оваква ситуација кога немаме некаква конкретна идеја и план како би се реализирал ветингот. Кога станува збор за застареноста на кривичните дела не беше толков проблем до пред овие измени на кривичниот законник, каде се намалија казните кои можат да се изрежат со тоа и роковите за застареност, по оттука би било доволно само да се зголемат казните за оваквите кривични дела. Меѓутоа, во каков случај и да гледате, дали ќе ги зголемите кривичните санкции за овие дела, дали ќе го зголемите рокот за застареност или пак ќе го укинете целосно рокот на застарување на овие дела, тоа ќе важи само од тој момент па натаму. Нема да може да важи за овие дела каде веќе се донесе пресуда врз основа на апсолутна застареност на делото. Од друга страна, треба да се има предвид во оние ситуации каде имавме застарување на овие кривични дела, тоа не беше затоа што немаше доволно време да се спроведе прогонот, туку тоа беше затоа што или немаше волја или немаше капацитет од страна на органите на прогонот, потоа и од страна на судовите да ги решат ваквите случаи во некаков разумен период. И затоа треба да се види повеќе зошто се таквите проблеми кај обвинителството и судството, да се зајакнат нивните капацитети и да можат да се справуваат со овие дела во законски предвидените рамки како што ги имаме. Искрено мислам дека веќе долг период имаме само декларативни заложби за борба против корупција и зајакнување на ефикасноста, професионалноста и независноста на судството, меѓутоа отсутствуваат какви било конкретни чекори. Повеќето од измените и реформите кои беа направени беа промени на законите, меѓутоа без да се увиди дали токму законот бил проблемот или проблемот е на некое друго место. Долго време судовите и јавните обвинители немаат соодветен буџет, немаат соодветна кадровска екипираност, не само на јавни обвинители и судии, туку на целиот оној помошен персонал. И во таа насока можеме да видиме дека многу повеќе заложби прави меѓународната заедница кои овозможија да се формира истражен центар во јавното обвинителство, кои имаат овозможено аудио и визуелно снимање на судењата во судовите, кои донираат опрема и организираат обуки за судиите и јавните обвинители и така натаму. Телма во петокот објави документ според кој владата се согласила дека нема да има распуштање на судскиот и на Советот на јавните обвинители пред Европската унија. Од друга страна, премиерот постојано ги повикува експертите да дадат конкретен предлог, подобро решение од она што го предлагаат, односно распуштањето. Дали досега некој конкретно како невладина ве повикал да дадете свое решение? Дека конкретно некој упатил некакво прашање до нас, не, меѓутоа нашите ставови се познати, не барем еднаш кога сме дискутирале јавно на овие теми. Сите наши истражувања, анализи и документи за јавни политики се јавно објавени и нашите ставови се познати кога станува збор за ова. Првиот чекор што може да се направи во рамки на законските одредби кои ги имаме е да се почне постапка за интерпелација за петте члена на судскиот совет кои се избрани од страна на собранието. Веќе повеќе од една година како го зборуваме тоа, меѓутоа не видовме дека има некакви сериозни заложби за тоа.